Почитувани, граѓаните на општина Карбинци заслужуваат да живеат во модерна, урбанистички и инфраструктурно уредена општина. Сите проекти кои ги реализиравме во изминативе 4 години, ликот на нашата општина е целосно променет. Исполнетите ветувања за изградба на прочистителна станица, зелен пазар, детска градинка, мостови, уредување на речното корито, изградба на улици, изградба на спортски терени, реконструкција на училишта и јавни објекти придонесоа за подобри услови и повисок стандард за живеење. Индустриските зони кои ги направивме веќе ги даваат своите резултати. Така и ќе продолжиме. Со новата програма ветуваме уште поголеми инвестиции за квалитетна инфраструктура, нови проекти за подобро и поквалитетно образование, нови проекти за поголема детска и социјална заштита, проекти за чиста и здрава животна средина. Во наредниот период, меѓу другото, ќе се посветиме на изградба на клон на детска градинка Кокичиња во село Радање, урбано уредување на одводен канал во селото Долни Балван, изградба и уредување на рекреативно езеро кај археолошкиот локалитет Баргала, изградба на филтер станица на хидросистемот Злетовица со распределени цевководи до постојните резервоари, до Таринци, Радање, Карбинци, Којзак, Арголица и Црвулево. Изградба на регионален водоводен систем Плачковица, со кој ќе се обслужуваат селата Парналија, Ебеплија, Јунузлија, Кепеклија, Калузлија и Којзак. Изградба на локални патишта до населените места Калузлија, Ебеплија, Парналија, Кепекчеклија и населбата Вртешка. Изградба и асфалтирање на преостанатите улици во населените места на општина Карбинци и реконструкција на главните улици и тротоари, осветлување и атмосферска канализација во поголемите места. Изградба на сточен пазар. Уредување и геотехничко санирање и стабилизирање на коритото на Којзачка река во селото Карбинци, како и песочно уредување со кеј, велосипедска и пешачка патека и урбана опрема. Реконструкција на локален пат село Таринци, село Долни Балван, по стандардите за магистрален пат и изградба на пешачка и велосипедска патека. Почитувани, општина Карбинци после еден подолг период на стагнација започна да бележи економски раст. Станавме општина во која започна да се отвараат нови работни места. Станавме општина која е препознатлива по голем број на реализирани проекти, проекти од значење за сите граѓани. Граѓаните многу добро знаат колку и кога е изградено. Сигурен сум дека граѓаните повторно ќе изберат проекти за развој и просперитет на општина Карбинци. Сите заедно ќе продолжиме да работиме за општина Карбинци каква што ја сакаме и заслужуваме. Секогаш работа, секогаш Македонија. Ви благодарам на вниманието.